Училишната зграда на Штипското основно училиште Гоце Делчев ќе добие нова енергетска фасада и нов кров, со што значително ќе се подобрат условите за образование. Започнавме со реализација на еден од капиталните проекти за училиштето. Преку Министерството за образование и наука добивме 10 милиони и 700 илјади денари за реконструкција и поставување на енергетско ефикасна фасада во училиштето и 8 милиони денари за санација на кровот на ово училиште. Оваа крупна инвестиција, училиштето Гоце Делчев ќе добие енергетска ефикасност и значителни заштеди во потрошувачката на електричната енергија и огревот. Досега во училиштето Гоце Делчев се инвестирани над 6 милиони денари за значајни проекти, со кои беа санирани санитарните јазли, поставување на ограда околу самото училиште, а решен е и проблемот во училиштето Три чешми со поставување на дренажа. Обезбедена е дигитална опрема, поставени се камери за сигурност на учениците, а исто така е набавен и нов училишен мебел. Дека новите инвестиции ќе придонесат до подобри услови за следење на образовниот процес, потврдува и директорот на училиштето Трајче Димов. Она што значи за училиштето е нешто што можат да го видат самите ученици кога сето ова ќе заврши, кога ќе имаме енергетско ефикасна фасада и нов кров на училиштето. Она што веќе го чувствуваат е онаа соработка со општината и инвестираните средства во училиштето за се само учениците да бидат посреќни и да имаат катче во кое ќе го добијат потребното образование и воспитување.